What'd you get there? Која камера почнува? Треба сме во живо на Универзитетското радио, на Facebook фан страничката. Добре дојдовте за сите наши гледачи моментално на Facebook фан страничката на Универзитетското радио. Уште едно издание на неноќна програма. Програма која што ја нарековме неноќна, затоа што наистина не е ноќна, од 20 до 21 часот. Дневна ќе биде за некоја недела. Уште малку ќе се гледа. Па, готово. Зборуваме за различни теми секогаш и оваа недела ќе зборуваме за многу, многу интересна тема, можам да кажам провокативна тема, која што се надам дека ќе има луѓе кои што имаат многу мислења на оваа тема. Дека е провокативна и уште како, бидејќи уште кога ја најавивме темата дека ќе биде колку ние сме како општество толерантни кон хомосексуалците или хомосексуалност, така или LGBT заедница, LGBT заедница да и така натаму, и така натаму. Има веднаш пораки тоа, али е најважното се правите европејци дека ќе разговарате за такво нешто и така натаму, и така натаму. Значи, самиот обид да се разговара за ваква тема очилено наидува на реакции кај граѓаните. Јас искрено мислам на крај да го кажам тоа, можам и на почеток, добивам впечаток од она што досега го имам во животот разговарано со луѓе дека генерално нетолерантноста игро како да е карактеристика. Карактеристика, наша? Значи и наша, но и кој е нетолерантен кон хомосексуалноста, нетолерантен е кон мигранти, нетолерантен е кон роми, нетолерантен е кон албанци, нетолерантен е кон бугари, кон кучиња, значи, нетолеранцијата како генерално некаде како да е особина. Mm-hmm. И на многу мислиш на тие типови на луѓе, така? Да, добивам таков впечаток. Инаку како поинаку да толку на тоа дека во најголем дел така луѓето ќе ги забележиш реагира така токму на тој дел. Моментално одиме и во живо на радио, да. Да, добро вечер за нашите слушатели. И одиме со она што го имаме и за нашите слушатели вечерва во неноќна програма во живо на радио и на Facebook на Угада FM. Коса црта тоа не го кажувам, ќе не најдат секако. Да, Facebook. Многу коси црти. Не, па една е. Една, до. Не, тоа може и многу го слушам. Значи, говориме оваа вечер за тоа дали нашето општество ја прифаќа хомосексуалноста, колку сме толерантни, колку имаме заблуди во овој поглед, колку тоа некој некому може да даде права, кој има право па да го даде, да. Па и за хомосексуалноста. Многу е, не би рекол суптилна, но тешка е оваа тема, Игор. Бидејќи, тешка... сепак ние сме уште конзервативно. Апсолутно, па и за тоа ја избравме да зборуваме за оваа тема. Не само што е тешка за нас, тешка е за обработка темата, но малку луѓе најдовме кои што сакаат да зборуваат на оваа тема. Впрочем, во неврзани разговори пред влезовите на зградите, луѓето многу лесно се осмелуваат да судат, многу лесно се осмелуваат да кажат. Меѓутоа, мислам дека потајно и тие знаат дека не се баш целосно најво право. И сега ќе видиш, еве и по коментарите, ќе видиш дали ќе има многу коментари на оваа тема. Јас навистина би сакал сите оние луѓе кои што ги искажуваат своите коментари меѓу пријатели да и денеска да ги споделат со нас. Зошто не? Да, имавме ние коментари секакви овие денови кога откако се знае, а сме разговарали порано на оваа тема. Значи, јас мислам, Игор, дека ние ќе слушнеме интересни размислувања пред се од професорката, универзитетски професор, социолог Татјана Стојановска Иванова. На оваа тема и од Ирена Цветковиќ, која што е активист. Активист, а инаку и доктор по родови студии. Така. Значи, доктор на науки по родови студии и е активист за правата на LGBT заедницата во Македонија. Мислам дека е еден од најгласните активисти за правата на LGBT заедницата. Јас имавме двајцата, може да присуствуваме на една работилница со неа, која што многу интересно започна, нели, кога ќе не прашаат, еве, јас сум, значи, определен кон спротивниот пол, го сакам женскиот пол. И, Односно си хетеросексуал. Да, и кога ме изразите многу неги, ама едноставно кажа. Како и да е. И така, како започна тогаш, Игор, се сеќаваш и кога ги прашуваше сите кои што беа присутни таму, еве да те прашаме тебе, зошто ти кога почувствува дека стана хетеросексуалец? И сега мисли кога, зошто? Сакаш да каже дека и тој кој што станал хомосексуалец веројатно не знае кога, не знае зошто.
Меѓутоа, ќе ми видиме интересни прашања со неа, затоа што говориме на темата, односно Татјана Стојановска, професорката, говориме на темата дали тоа, ако се признаат повеќе права на хомосексуалците, ако им се дадат права, да речеме, да основат некаква заедница, да имаат право наследство од едниот, од другиот, ако имаат права малку повеќе, дали тоа ќе ги загрози другите, дали ќе го загрози традиционалното семејство, дали ќе придонесе повеќе луѓе да бидат хомосексуалци? Тоа се основните прашања. Бидејќи, сакам да кажам на почеток, Игор, дека многу е, и на гледачите, на слушателите, да им кажам, многу аспекти има целото ова прашање, ама најчесто во јавността се појавуваат, најмалку се говори за толеранцијата и за правата, не знам што. Туку веднаш се говори, на многу начин, некои луѓе велат, тебе се убијат, некои луѓе велат, тоа не е природно. Па, си слушнал. Во наше присуство си слушнал. Ама тоа дека бевме помали, ја мислам. Не, си слушнал пред можеби година дена овде околу нас. Луѓе кои што велат та. Аха, да, такви екстри. Јас тие не ги сметам баш за релевантни чинители во македонското општество. Како и да е, работата е дека една работа е да се говори за тоа дали хомосексуалното е болест или не знам нешто ненормално или не знам што. Друга работа е да се говори колку треба да се прифати и колку прифаќањето на тие луѓе ќе влијае на мене или на тебе или на било кој околу нас. Колку ќе влијае за тоа дека дали јас ако прифатам дека некој е хомосексуалец, јас ќе станам хомосексуалец. Мислам дека нема врска тоа едно. Затоа велам, значи некако се поставени работите ми се чини наопаку. Е сега многу често се говори нели геј паради се прават парада на гордост и велат зошто пак те има тоа да го демонстрираат. Веројатно затоа што чувствува дека треба да бараат некои права, во цел свет тоа се говори. Иако е осетлива темата, многу е чувствителна, сепак ние се обидуваме да се задржиме токму на тој дел. Колку ние сме толерантно општество, низ призмата на хомосексуалноста, затоа што генерално, реков, некако забележувам, кој е нетолерантен, нетолерантен е на многу различности. А ќе ослушаме тој од професорката. Се обидовме ние и други изјави да добиеме, малку потешко одеше тоа. Да, ние бевме, како што кажат, дека се обидовме да добиеме и други изјави, наистина се обидовме да разговараме со што е можно повеќе луѓе на оваа тема, за да добиеме што е можно повеќе информации. Многу луѓе ни зборуваа, меѓутоа не ни зборуваа во камера, да. Зборуваа надвор од камера, што беше наистина, морам да кажам, чудно, велат не сакам да зборувам како изјави, да давам изјави, туку само можам да си окажам својот став, кој што е мојот став е познат на оно, нали? Многу луѓе така велат. Да, најчесто така се знае. Зборувавме, бевме и во црквата, бевме во Македонската православна црква, не успеавме да добиеме изјава од нив снимена, меѓутоа она што ни окажа. Ставот беше тоа пишано во Библијата, така ли беше? Така рекоа, да. Што пише во Библијата? Јас Библија не сум читал, Игор, искрено. Морам да признам. Па зависи сега кој дел го читаш, меѓутоа од она јас не сум читал нешто вака детално, меѓутоа ако го читаш Стариот Завет, можеш да знаеш, можеш да видиш многу лоши работи што треба им се направат на оние кои што сакаат со исти пол. Добро. Сега да не ги цитирам, дури не ми е незгодно да ги цитирам, знаеш. Не знам во Библијата, ама во Куранот сме забележале дека има се проповеда, се пишува дека лоши работи треба да се направат и на некои други луѓе. Да, па исто и во Библијата, меѓутоа тоа е друга тема. Тоа е друга тема, ќе зборуваме за тоа. Предпоставам дека ќе посветиме цела емисија за таа тема. За Библијата или за Куранот? Или за религијата воопшто. За религијата, атеистите и така натаму. Да, и така натаму. Или како беше оно, до кај фаќа? Да. Не, добро, окей, да се вратиме. Ајде, да одиме на снимки, така? Да, треба да одиме полека на снимки, иако јас затоа сакав да го кажам ова дека сите што не слушаат и што коментираа зошто оваа тема велат дека дали сте толку па вие европејци што што овозможувате смета дека сте европејци, нема ли поважни работи да се говори освен ова? Мислам дека сите работи за кои што има спротивставени мислења во општеството треба да се полемизира. Треба да се разговара затоа што не е неважно, ништо не е неважно на кривиштата. Не сега дека ние тука ќе откриеме топла вода, тоа го открил некој одамна. Не е ни откриено тук само сатил, ама да слушнеме мислења не е лошо. И затоа што ќе слушнеме Ирена Цветковиќ и професорката Татјана Стојановска Иванова, сакаме да ги слушнеме и сите кои што пишуваат, затоа што нека ни пишуваат, ќе прочитаме се што имаат да ни пишуваат. Словно нека остават коментари нормално на Facebook,
на facebook.com/ugadfm. Ајде, додиме со мислења од нашите експерти кои што ја консултиравме, заради тоа што секојаш не се случува на крајот само да хи. Така, да одиме, затоа што да не ни останат, не. Да. Не кажа. Татјана Стојановска, прво ја слушаме за тоа што велат истражувањата, дали ние сме толерантни или нетолерантни како обштество. Сите истражувања кои што досега се правени, говорам од социолошки аспект, нас ни даваат за право да кажеме дека ние генерално не сме толерантни ни кон различностите. Поготово кон различностите одалечам од културен аспект етнички, а поготово кога станува збор од различности во поглед на сексуалната ориентација. Значи, и кон хомосексуалците, не и општо, кон трансгендер и така натаму, што они сите тоа ни говорят, сите истражувања кои што се направени, дека ние дури со право може да кажем дека сме хомофобично обштество. А таа нетолерантност, мислам, велам, јавно се кажува пред истражувањето, но доказ и показ, покрити истражувања за одни се анонимни, кои што покажуваат, значи, голема обективност, да речеме во контекст на тоа, дали би сакале, дори повеќе би сакале да имаат сосед, или пријател, или соработник, или колега кој што е од друга етничка заедница, а знаеме дека кај нас етничката толеранција не е на баш заведно ниво, отколку да имаат сосед, соработник, пријател, кој што има поинаква сексуална ориентација. Значи, исто така, интересните истражувања кои што покажуваат дека, да не говорам во рамките на својата фамилија, дури имаше неколку случаи каде што ни напиша сакам театар, но не во мојот дом. Во смисла, поддржувам право да не сакам да не се случува во дома, во контекст на моето семејство. Значи, имате над 80% кои што не би прифатили член на своето семејство, кои што има поинаква сексуална ориентација, односно легува во доминот на хомосексуалците. Тоа не говори дека ние сме буквално, како што реков, хомофобично обштество. Имаме многу предрасуди и стереотипи кои што нас не обременуваат. И токму под наводници благодарение на тие стереотипи и предрасуди, ние сме хомофобични, а нека дајќи ја големата или реална слика во контекст на правата на секој индивидуа да избира и да се определува за својот партнер, брачен друга и така натаму, без оглед во контекст на лики биле различни люди в пол. Океј, да, навистина интересна снимка, мислам, држи вода сето тоа за македонското општество, дека ние генерално сме нетолерантни кон различна етничка припадност. Мислам, не сите ние, се да не се разбереме погрешно, дека сите ние луѓе сме нетолерантни. Саша, се снајдовме со помош. Значи, интересно е ова што го кажува професорката, затоа што дури истражување има на таа тема. И ќе слушам и подоцна уште еднаш за нетолерантноста воопшто. Но, сметам дека е интересно тоа што таа окажува, рубуваме на стереотипи, уште поинтересни изјави ќе има во меѓувреме. Тоа е како за почеток, а мислам дека сега можеме Ирена Цветковиќ да слушнеме, дека таа е активист, како што веќе рековме, работи долго време на оваа проблематика и се соочува со многу интересни ситуации. Мислам дека таа во некој од изјавите кажува дури дека сушност има и напредок во целата оваа област. Значи дека на некој начин граѓаните се уште малку се подига свеста во врска со правата, односно прифаќањето или толеранцијата. Макар што јас до крај не би се согласен. Знаеш што? Мислам дека јас не би се согласен со неа. Затоа што веројатно таа од тоа што затоа што е активист, што е активна постојано, од тоа што била постојано напаѓана многу затоа што се знае како се напаѓани активистите за LGBT заедницата, и ако малку има подобрување, таа го чувствува како подобрување, а ние не го чувствуваме бидејќи не сме активни постојано на тоа поле, како новинари или како граѓани. Но добро, да слушнеме и Ирена Цветковиќ, мислам. Ајде. На, ако пред 10 години беше раширен ставот дека хомосексуалноста е болест, сега веќе верувам дека тој став е надминат. И во принцип, во голема мера дискриминацијата и исклучувањето, со кој што се соочува оваа заедница, најчесто се последица на незнаење и страф од непознато. Односно,
да се убие секој што е поразличен од мене, убие во наводници, нели? Така. Да се отстрани, да не биде до мене и слично, но причина за тоа нема. Зошто? Кого повредувам јас со изборот на мојот партнер или партнер? Уф. Ете, кого повредувам јас со мојот партнер или партнерка, тоа е навистина едно добро прашање кое што и веднаш се пристапува кон аргументот не е нормално, не е природно, а како тие да ги даваат дефинициите за природно и нормално. Да, кој одлучува што е нормално и што е? Како тие да одлучуваат што е нормално и што е природно во едно општество, во една заедница, навистина интересна е темата, јас би сакал навистина да слушам различни мислења од луѓе кои што имаме само некои поздрави кои што ни ги испраќаат од на Facebook, како што можам да забележам, меѓутоа добро би било да слушнеме различни мислења. Видов една анкета која што би сакал да ја споделам, не знам дали ти ја знаеш. Повеќе од велат во Македонија има околу 200.000 хомосексуалци или лица со различна сексуална ориентација. 200.000? Да. Много е, на милион и 700.000, ај 2 милиони, нека се 10%. Мислам дека е многу, но остај тоа што ние мислиме. Веројатно некој го правил тоа истражување. Но основата на работата каде, Игор, за да се разбереме добро, секогаш кога ние говориме на ваква тема, реков дека ние во многу сегменти одиме. Некој изричито од старт вели тоа не е природно, тоа е болест и така натаму и така натаму. Меѓутоа, навистина основното прашање сепак е колку со моето однесување повредувам нечие друго право. Да. Основата е тоа. И сега прашањето е кое мое право го крши тој некој ако живее, ако одлучил да биде во врска со ист пол. Дали особено мое право? Да, може мене да ми пречи? Мене ми пречи и да убиваат луѓето. Да, апсолутно. Меѓутоа, зборувам од аспект дека многу е важно да се знае дека тие луѓе кои што, да речем, сега се ориентирани како дека сакат да живеат со партнер од ист пол, не може да остварат некои права кои што може да ги остварат обичните, односно сите други луѓе. И тоа ќе ослушнеме подоцна во снимките за тоа кои се тие права кои што, да речеме, ЛГБТ заедницата не може да ги оствари. Во смисла, например, ако сака да живее со партнер, или цело време оние кои што се хомофоби велат, добро, ако сака да живее, нека живее. Меѓутоа не може да си оствари право на собственост. Например, не може да купат заеднички стан, или не може да го остави станот во наследство. Или ако е болен, не може да посети болница. Да, да, сваѓаш. Сега, ако сите други не може да остварат, да ги остварат сите права од бракот. Ако сите други, со сите други состојби, со сите други избори што ги правиме во животот, ако на сите други не е дозволено да имаме права од бракот, кои што произлегуваат, зошто не е дозволено на овие значи, луѓе? Не треба да се поставува прашањето дали е нешто нормално или не е нормално. Ништо не е нормално. Тоа. Нормално е тоа што ние си го дефинираме како такво. Да, секој за себе, некои норми во општеството не има. Е, гледа, се нормално, да, за нив е нормално. Да, тоа е одлука дека може да ги каменуваат. До смрт. Да, до смрт да ги и се нешто ги восфалуваат на Facebook као браво, восфалуваат дека некој има дозвола да убие некој добро, друг со дека камен. Дека тоа е добро и дека тоа ќе се реши. Како ќе се реши, навистина не ми е јасно. И сега верувај дека и покрај тоа што има таков закон, е во Сирија има лен на времето, не знам сега како е тама хаотично. Меѓутоа има лен на времето и имаме гледано видеа дека хомосексуалци или сите они од различна сексуална ориентација ги фрлаат и ги убиваат. И покрај тоа пак се јавува некој што е хомосексуал. Да, значи не може да се спречи. Не може да го смениш некој ако нешто. И зошто да го смениш? И гледаш, знаеш, многу е тенка линијата. Сега некој ќе рече дека ние со емисија промовираме така ќе рече. Хомосексуалност, наместо да свати дека ние се обидуваме да разговараме за тоа што значи толеранцијата, што прифаќаме, што не прифаќаме, што ние некому даваме како право, што му одземаме како право. Тоа е работата, ама знаеш, најлесно е да се каже: "А, родител еден или родител два, готово, завршена работа." Или да се манипулира со тоа дека ако се даде можност на луѓе да формираат некаква заедница, не брак, за брак уште никој не говори, меѓутоа некаква заедница, дека со тоа се брише бракот меѓу маж и жена. Не се брише, никој тоа не може да го избрише. Ама некој сака тоа да го каже. Значи, некако луѓето и се отпорни генерално на промени. Знаеш. Способността да се полемизира, да се дели мислење, да се и способността да се слушне различно мислење е наистина добро. Тоа е, ама ние не сакаме да слушнеме различно мислење, независно дали се согласуваме со него или не. Но добро, ајде снимки, ајде, пак ќе биде брзање, нели? Да. Одиме со Ирена Цветковиќ следна, така ли? Со стојбата на ЛГБТИ во Македонија, затоа што ја слушнавме последна
Татјана Стојановска со социолошките фактори за непак. Не, не сме слушале. Прво ќе одиме со професорката Стојановска, кои се социолошките фактори за степенот на нетолеранција, да слушнеме. Има неколку социолошки фактори зошто се кои се клучни во неприфаќањето. Прво кога спомнавте самиот општествен контекст, самото општество во континуитет не создало поволна клима за прифаќање на сексуално поинаквие, на сексуално различниот. Во смисла да речеме, во рамките на самото семејство, едукација на членовите дека секој има полно право и без оглед, ние се уште ги воспитуваме децата, нели, во духот на тие традиционални вредности, дури и патриархални вредности. Да речеме еден најобичен пласичен пример, на синот се уште се вели мораш да најдеш жена, нели? Но предходно имаш многу девојки, тоа што е јунак, нели, во рамките на семејството, а некаката се воспитува во духот да бидеш примерен и некаката се омажиш за еден, не знам, за припадник на друг пол, но да бидеш верна во тој континуитет. Од тука прво се гледа традиционизмот. А уште помалку, никој не ги 90% гарантирам да не ги воспитуваат во духот да пораснеш и потоа сам се одлучиш каков ќе биде твојот љубовен живот, дали во контекст и на да исто полов партнер и различен полов партнер. Значи, затоа знам, тоа се тие традиционални вредности кои се така една злабоко вкоренети. Споменав се месото, начинот на социализација, многу голема мера влијае. А тоа е тие се тие основни фактори во обществото кои се клучни за социализација. Потоа, земете ги образовните институции. Ви имате учебници кои се хомофобични. Јас спадам социјална патологија, јас тоа ми забележува. Туди имав на некој начин тие невладни организации околу кои што се борат за правата, меѓутоа погрешно бев разбрана. Јас се ставив во доминот на патологијата, но не од аспект дека е социопатолошка појава, но за да им докажам и покажам, за да ги разубедам, дека тоа е сепак право на секој на избор. И да кажам до каде оди човековата, ајде да кажам, нетолерантност, во контекст да имате случаи кои што сметат дека таа е се уште болест и дека треба да се има соодветен лек. Тоа што се ма смешно, спротивно неболозно од 21. век. Еве, што Игор, да ти кажам... Ова последното ми беше многу индикативно. Јас да ти кажам, минатиот викенд, минатиот или предминатиот разговорав со двајца лекари, општи лекари, млади, само што дипломирале, меѓутоа лекари. И двајцата ми велат, тоа е болест. Велам, по кои критериуми? По какви тилиоце? Пишувало во некои учебници, велики ти донесам учебници. А добро. И велам, добро се, и на тебе кога ќе дојде пациент денес и ќе ти каже јас сум хомосексуалец, ти ќе му даеш упат? Да се општ лекар. Дека ќе го упатиш нека да се лечи? Каде би го испратил да на психијатрија, веројатно. Аха. Демек, било психолошко расстройство. Иако тоа е навистина небулоза, тоа за лекар, за општ лекар, тоа е навистина небулоза затоа што тоа е една апсолутна невистина, затоа што листата на болести и лекарите според оно што се водат е Светската здравствена организација која што мислам дека има тргнато од листата на болести, била во листа на болести до 90-те години. Мислам дека е до 73-та, ама не сум сигурен. Сега ќе проверам. Мислам дека е така. Некој ми го кажа тоа, само не знам кој беше. Да, била во листата на болести, меѓутоа е тргната после долги истражувања, после силни предрасуди кои што владееле во рамките на... Но добро, да прифатиме дека е болест. Ајде. Добро. Оно кој што е болен од тоа не може да го прифатиме, го изолираме ли? Оној кој што е болен од рак го изолираме ли? Оној кој што е болен од грип, што правиме? Значи, ако е болест, зошто толку кон оваа болест сме такви? Ако е така. Значи, пак не држи дури тоа. Затоа мислам дека не е беспредметно и многу е некорисно воопшто да се расправа дали е болест или е не знам деформација или не знам што. Тоа е нешто што постои прашање како ќе го прифати општеството и во кој смисол, до кој степен ќе го толерира. Значи, работата е, пак ќе кажам, што и да се случува, работата е што и да правиме, колку некому друг ускратуваме право или му нанесуваме штета.
Да, различно е ова, значи од страна во 52-та година била ставена во таа DSM-E Diagnostic and Statistical Manual Mental Disorder на Соединените Американски држави, била ставена во рамките на болести, меѓутоа веднаш била, да речам, наишло тоа на отпор кај другите организации, кај Националниот институт за ментално здравје, кај Американската психолошка асоциација и кај многу други организации, кои што веќе во 75-та година ја тргнуваат од таа листа и Светската здравствена организација ја поставила како болест во 77-та година, и во 1990-та година ја трга од таа листа. На 43-тото собрание на Светската здравствена организација. Па... Значи, до сега нема релевантна Светска здравствена организација, независно, значи, во развиените земји зборуваме. Не зборуваме за Бруней, Сирија, Таджикистан и така натаму. Зборуваме за развиениот свет. Во Европа или во Америка, па дури и во на другите развиени места, не знам, Австралија, Нов Зеланд и така натаму. Нема релевантна светски организација медицинска која што ја става во листа на болести. Јас не знам само кој ги гледам оние ситуации околу парада на гордоста и слично. Да, има на секаде, меѓутоа ми се чини дека доминираат кога ќе се случува такво нешто на Балканот, уште во Србија, кај нас и некој секоше со што доминира? Проблеми со А проблемите мислиш? Тепачки напади. Во Македонија не знам се нема случајно. Па и се нема случајно во кој знае колку фовен, малку така. Малку као... имаше нешто, да. Парада на гордоста. Мислам дека ние можеме да бидеме малце потолерантни од Србите во таа смисла, нели? Па. Србите можеме, мислам дека имаше и смртен случај на првата парада. Знам дека имаше многу, многу напади, бе директни преноси на тоа, навивачите ги напаѓаа, како и да. Ајде. Ирена Цветковиќ најави веќе ти, зашто ќе говориш? Ирена Цветковиќ зговори за состојбата на ЛГБТИ во Македонија. Значи, според нејзиното мислење, каква е моменталната состојба на лицата со различна сексуална ориентација во Македонија. Ајде, ајде, слушаме. Па можам да кажам дека во последните 10 години направен е значителен прогрес. Односно, едно општество кое што беше длабоко хомофобично, општество кое што беше во принцип чувствуваше страф и зазор од се што е различно, условно кажано, станавме, ако ништо друго, барем општество кое толерира. А тоа е секогаш првиот чекор. Причините зошто се сигурно многу комплицирани, ама ако можам вака накратко да кажеме, нашиот народ, просечниот македонец, граѓанин и граѓанка на оваа земја, никогаш не им било дадено никакво знаење, разбирање за да ги растурат стравовите и предрасудите кои што се темелат кои што се нерационални и се темелат на непостоечка опасност. Напротив, во нашиот образовен процес, со децении се продуцираа генерации кои што се конформисти, конзервативни генерации кои што се учат да мразат наместо да прифаќаат. Медиумите, културата, па и политичарите, здравството, судството и така натаму. Значи, во секој сектор прогресот и еманципацијата на општеството се сметаше повеќе за закана отколку за цел кон кој што ние како систем, како држава треба да се стремиме. За среќа, самата ЛГБТ заедница преку, нели, свои вмрежувања, организирања и така натаму успеа да покаже на ово општество дека тие воопшто не се закана за ова општество. Ето, наистина интересен став, можам да кажам. Значи, тие гледаат голем прогрес во последните 10 години, така кажа? Пак мислам дека, да, мислам дека оптимист премногу. Оптимистички е заради тоа што мислам дека ги подценува ставовите во помалите средини. И мислам дека во Скопје може би да има малку полиберален поглед на нештата, меѓутоа во помалите средини мислам дека се уште имаме проблем со тоа. Затоа што, еве, како што кажа таа, се уште се гледа на тоа дека другата страна ќе изгуби нешто, дека да. Нешто ќе им биде одземено. Ајде, така се, читам нешто што е многу интересно. Хомофобија, вели. Што е хомофобија? Две, кажи ги, две дефиниции.
Вели хомофобија, недостиг на чувство на љубов за припадниците на собствениот пол и последична омраза на таквите чувства кај другите. Верување во неодвоивата супериорност на еден облик на љубов кој поради тоа треба да доминира. Тоа е на Одри Лорд. Една друга вели хомофобија од грчки хомос, што значи ист, и фобос, што значи страв. Е ирационален страв, омраза, предрасуда или дискриминација кон лицата со хомосексуална ориентација, вклучувајќи ги лицата кои се така перцепирани. И вели, сите сме хомофобични без оглед на нашата сексуална ориентација, без оглед на начинот на кој сме воспитувани, без оглед на нашите животни искуства или нивото на толеранција која го поседуваме. На одреден начин. Апсолутно. Еве, кое има истражување кое што ги спомена и професорката, меѓутоа јас малку подетално би можел да ја објаснам, ако имаме време, ако не одземаме многу од времето, само да видиме што колку снимки имаме. Имаме уште неколку. Ајде, одиме прво со снимките, а? Ајде, може, мислам дека... Ајде, Татјана Стојановска за образованието и медиумите. Предпоставам дека зборува за тоа каков придонес имаат медиумите и образованието. За нетолеранцијата, да, во тој смис. Самиот образовен систем. Да, зошто? Да, и образованиот систем и медиумите на кој начин придонесуваат степенот на нетолеранција да биде повисок. Ајде. Покрај образованите институции, вие немате таму во соодветните курикулуми да се објаснат правата на истополовите врски. Од друга страна, самите масовни медиуми, ние гледаме колку се полни со стереотипи и предрасуди, самите масовни медиуми. Дори и филмот кој се добри Оскар за неколку години, или кој се зборуваше за една љубов, напомеѓу хомосексуална љубов, не се прикажува. Да не говорам за да се имаат емисија типата зборува за правата на истополовите бракови, истополови партии. Да се објасни дека кои се тие правни аспекти зошто треба да се легализираат. Да не зборувам за правата на посвојување на дете од хомосексуални семејства. Значи, немати на масовните медиуми абсолютно ништо дебата да се отвори за тоа. Значи, наставно се маргинализира овој, речем, се маргинализираат овие групи, затоа често пати тие се дури и плотно, често пати се дискриминирани токму заради ставовите кои што ги примаат младите луѓа, кои што големите на своето семејство образование преку масовните медиуми, групата на врсници, потоа ги исполуваат. Дори во контекста имавме случаи каде што се протеруваат, се уништуваат, ме разбирате, се тепаат хомосексуалци и така натаму, така натаму. Секакви случаи интересни, да. Mm-hmm. И дури се говори во образованието дека може би треба да има место. Ајде, не може да биде директно за хомосексуалност, но мислам дека курикулуми во кои што ќе има да се зборува за толеранцијата, за недискриминација, уште како треба да има. Тоа го нема. Дефинитивно, тоа во право е професорката. Мислам, не сум забележал. Зборуваш за во македонските учебници? Да, и во студиски програми, во она што е програма во средното. Значи, да не се разбереме погрешно, не дека се говори за хомосексуалност, туку за толеранцијата, недискриминацијата. Мислам, дека тоа е многу, многу значено според мене и тука се согласувам со професорката, бидејќи на кратко слушнеме она што е последно препораките, што е тоа што може би треба да се прави. И пак Игор со задршка дека ние од многу луѓе може би ќе бидеме сватени погрешно овој пат, но со тој ризик ќе правиме оваа емисија да се обидеме да разговараме. Молчењето не е секогаш злато. Апсолутно е, професорка да кажа дека е добро да стасуваат емисии и дебати кои што треба се организираат. Ирена Цветковиќ, или имаш нешто околу истражувањата. Мислам дека Ирена Цветковиќ зборува во следната прилика за, нели, професорката сега зборуваше за образованието и медиумите. Јас Ирена ја прашав за религијата и LGBT, значи колку, затоа што македонското општество, па според истражувањата се сите кои ќе прашате религиозен субјект. Најголем дел, да, а тука е и не е мало влијанието на тоа што црквата би кажала за тоа што оние кои што ја на некој начин представуваат. Апсолутно. Јас само што поставив, како се вика, анкета на Facebook, дали нашето општество ја прифаќа хомосексуалноста, да или не, можат да гласаат сите оние кои што мислат дека ја прифаќа или не ја прифаќа. Ајде да слушнеме прво Ирена Цветковиќ за религијата и LGBT. Добро. Па не е затоа што сметам дека сепак, нели, Република Македонија е секуларна држава,
Па во таа смисла црквата, но и другите верски заедници треба да се држат и се држат по настрана од политиките, а во однос на како општеството ги прифаќа, сметам дека е да не ме разберете погрешно, јас мислам дека дури религиозноста на нашето општество во голема мера е лажна религиозност, да. И сметам дека ако ништо друго, ние како општество сме покажале дека знаеме да одиме напред. Ете, наистина интересно, колку се надам да е во право, искрено, колку посакам да е во право, дека вели нашето, не, озола е во право, дека одиме напред, тоа сакам. Да, вели дека религиозноста на македонското општество е дискутабилна и може да се стави во знак прашање, затоа што наистина сите ќе ти кажат дека се согласувам потпуно. Да, да, сите ќе ти кажат дека се религиозни, а немаат појма нити во што веруваат, нити имаат читано Библија, нити почитуваат, нити и кој ќе им кажеш за некои работи што ги има во нивната или нашата религија или како сакате во религијата во која што најголем дел веруваат, не им се верува. Но добро, слично нешто имаме и од професорката Стојановска Иванова. Говори во овој дел кој што ќе го слушаме сега токму за тој дел како и црквата и значи религијата може да влијае на овој план. Интересен е овој дел, односно ова парче од професорката Стојановска. Ние генерално, иако правевме, знаете, светски конгрес за толеранција, поготово религиска толеранција. Бевме домаќини на тези конгреси. Многу декларативно ние се изјаснуваме дека сме толерантни, но во праксата имате социјална подпирква приказна. Значи имате дискрепанца во однос на нашето теориско во смисла. Да, јас сум толерантен, се залагам, но кога треба тоа да го проведете во практиката, тоа е социјална подпирква. Тоа јас го видов уште кога ја правам мојата докторска дисертација пред 10 години во контекст на еве пример ќе споменам верската елита. Значи во однос на толеранцијата кон маргинализираните групи. Декларативно партија, да, Бог и сака сите подеднакво, но кога ќе се чепнеа, да, тогаш дали црквата би ги осудила пример или верски редници би ги осудиле хомосексуалните бракови и семејства, и тука не дувате на штама, на молк, тој кажува дека имате тука една абсолютна хипокризија во контекст на нашето верските чија велат, дека треба да го прифатите пример секој кој што е поинаков, да му подадете рака, нели? Од друга страна, ви имате демонстрација, страшна хомофобичност или кога секој маргинализиран. Само храни мајки и така натаму и така натаму. Слично. Тоа е така? Много, така се... Много сличен став. Па добро, генерално не е ни тешко тоа да се види и од тоа што ние го имаме како искуство со обид да разговараме. Значи, почитувам, секој став го почитувам и јасно е. Црквата го има тој став, како што ни кажа. Важно е да го кажат во јавност. Затоа што мислам дека дури и самите се свесни колку длабоко неисправен е, да речем, во одредена смисла тој став. Може би да не си толерантен, да не си за бракови, да не си за посвоени деца, не знам што. Можеш. Меѓутоа, нивниот став или став генерално на црквата е по-радикален. Не само на црквата, на сите верски заедници малку по-радикален во таа смисла. И мислам дека дури и самите може би се помалку свесни дека... Како и да е, има дел што е личен став, има дел што е, нели, став официјален на црквата, религиозен, а мора да се признае дека има сериозно влијание. Макар што мислам дека во моментов можеби по големо влијание во јавноста имаат ставовите на дел од граѓаните отколку на црквата само. Да, не се мешаат, можеби. Не се мешаат, меѓутоа граѓаните кои што изрази тоа со такви хомофобични ставови имат многу поголемо влијание. Благодарение на социјалните мрежи, благодарение на тоа што се социјалните мрежи го се добро толку силоше, нели? Да. Како ги употребува човек или злоупотребува? Но, ајде, одиме за либерализација на македонските закони, зборувавме со Ирена Цветковиќ, споменавме дали треба се оди со легализација на бракови, што треба да се внесе во законите, што се промени, да се додаде. Да, се говори за правната рамка, мислам дека многу се разговара, макар што потоа ќе слушнеме и колку и политичарите и политичките партии знаат да бидат во тој смисол влијателни. Да, или кога ќе им биде, кога ќе има некош, ќе имаат потреба од гласови, може да се обратат и до геј популацијата, LGBT.
Ама кога ќе дојде ред закони да се донесуваат, малку потешко тоа оди. Но, ќе слушнеме подоцна. Значи, прво ја слушаме Ирена Цветковиќ. Ирена Цветковиќ ќе слушаме во продолжение. Сексуалната ориентација и родовиот идентитет полека стануваат дел од клучните закони и од најважните закони кои што ја тангираат оваа заедница. Меѓутоа, има разлика помеѓу тоа кога зборуваме за брак и кога зборуваме за еднакви права. Бракот е нешто кое што е, ние сме веројатно многу далеко од тоа. Но препознавањето, нистополовите двојки, препознавањето на нивните права, правото на семеен живот и слично, односно, оние права кои што произлегуваат од бракот, како на пример наследството, посетувањето на партнер, да, имото, посетувањето на партнерот во болница и слично, се права кои што верувам дека оваа заедница ќе се бори и ќе ги добие. Зошто сме далеко од брак, велите? Затоа што бракот е оствари она последна финеса. И бракот, видете, и во најразвиените земји уште се дебатира. Меѓутоа, она за која што не се дебатира, се еднаквите права. Значи, ако хетеросексуалните двојки, брачни двојки, уживаат одредени права, истополовите двојки, кои што не мора да бидат во брак, но може да бидат препознаени преку различни форми, граѓанско партнерство и така натаму, би требало да ги уживаат еднаквите права. Еве ги кажавте кои се тие права. Имот, наследство, пензија, посетување во болница и така натаму. Прилично, прилично интересно е ова што да. Кажа. Наистина, посебно во дело... Интересно е тоа што дури и да речем најголемите борци за полекатони, машината ќе ми треба. Машината ни е многу значена за оваа емисија. Сите текстори ги куцаме на за сите емисии ми е значена. То кој не знае што е, не знае ништо. Полека да не се повредиш ти, не ништо не е. Значи... Зборот ми беше дека тие не бараат, во смисла, не бараат нешто брак, се уште, велат дека се многу далеко од тоа, меѓутоа ги бараат оние права кои што произлегуваат од бракот, тоа што го зборувавме пред малку, дека едноставно тоа се многу едноставни права кои што наистина ништо не би загрозиле на другиот. Не знам како е ако живеат маж и жена во вонбрачна заедница. Дали можат има нешто регулација, да регулираат какви права имаат? Да. Ама ако живеат маж и маж или жена, не можат. Не можат. Значи наследство не може да остави и така натаму и така. Значи чисто практични работи. Практични работи. Кола не може да купат заедно, сваќаш? И сега може да купи едниот кола, ама ако се разведат после, другиот не може да е наследен, не може пола да добие од тоа. Не може да се разведат, ако се разделат. Не може да се разделат, не може да, ако цело време на нема правен статус. Нема некаков статус. Им се комплицира. Можеби зборував со правници, велат може да се регулира со меѓусебни договори, па за се што ќе купат да попишуваат договор меѓусебен, дека комплицира. Но е комплимент се комплицира. Е, тоа е тоа што пишува relationship status. Complicated. Тоа е тоа. Тоа е најкомпликейтед. Да. Сакам да споделам оваа анкета која што ја видов на Хелсиншки комитет за човекови права, изработена со неколку невладени организации. 9,6% од населението во Македонија спаѓа во групата на LGBTI. 9,6%. Па добро тоа што рековме околу 200.000 што велеа, така му доаѓа. Ако... Обшт печаток дека во државата велат има изразена агресивност кон ова малцинство, но дека нема толку многу изразена агресивност, меѓутоа има доминираат предрасудите. Некои граѓани велат, не би мислел никогаш за нив, за бракови лично не, затоа што мислам дека некако лош пример се дава на помладите, не ми се бендисува тоа да се поддржува. Да речеме некои од коментарите кои што се даваат. Е, па сега работата е, нели, ако се фатиме за термини, да поддржуваш нешто или да го прифаќаш и толерираш, има разлика. Да. Не значи дека ако го толерираш, го поддржуваш. Апсолутно. Значи, дека... затоа велам јас дека многу треба да се разговара. Или дека ако го прифаќаш едноставно, дека ти не мора да одиш на паради или не мора да се, не мора да издвојуваш од тебе, твоето време. Затоа велам, поддршката е едно, друго е прифаќањето и толеранцијата. Но време е пак за снимки. Време е за тоа... снимки, имаме уште 15-ти на минути, имаме уште неколку снимки. Мислам дека и ова е поврзано со тоа. Татјана Стојановска, за улогата на политиката и немањето реакции за правната рамка. Да, така, нема реакции, таа говори убаво таму дека дури и нема реакции од политичари. Реков јас, политичарите кои што ги донесуваат законите ретко реагираат. Само кога ќе им треба, мислам дека скоро имаше пред избори некој рече дека ќе се сретне и со
LGBT заедницата. Да, мислам дека веќе има некакво, некаков обид да се стават из, во законска рамка, се прават некакви обиди и така натаму. Но, да слушаме, што значи тоа всушност што и политичките партии и политичарите често пати се вклучени. И треба да се вклучени, тие ги донесуваат законите и одлучуваат. Ние имавме партија која имавме на власт, конзервативна партија, која што не осуди едно лице која што, да речеме, уништуваше канцеларии, кои што беа на неводни организации кои што подражуваат хомосексуални заедници, ме разбирате? И кои што се залагаат и се борат за правата на, на хомосексуалните парови. Значи, не се, не, формално, кога се направеше некоја осуда, до тоа повеќе беше подпотик, затоа што ние јавно никој не беше соодветно санкциониран. И за кривично дело, да не говорам колку пати се тепани, да не зборуваме за вербалното насилство и агресија. Ние немаме закони код за вербално насилство и агресија која казна треба да следиме, разбирате? Затоа што некогаш етикетата која што ќе ви се залепи со збор, знаете како погрозно се нарекува, да. Некогаш е полоша, нема некој шамар да ви залепи. Ете, тоа е, и во право е, само морам јас да се изнам на нашите слушатели, малку квалитетот на телефонската линија не беше баш најдобар, но мислам дека добро се слуша. Не мислам дека добро. Јас таков печаток имам, но ако се слуша добро, тоа е, одлично, тоа е најважно. И мислам дека слушаме, и штета е што делот, ајде условно наречено, приврзаниците на противниците, односно на прифаќање и толеранција, малку помалку говорат. Ги нема и да коментира тоа вечер, чудно. Значи, гледаш, тоа е... Затоа што веројатно треба да се спротистави со кога ти единствениот аргумент не е природно и завршена работа, знаеш, така одат работите. Но се надам дека ќе добиеме коментари, не, тоа биди сигурен утре. Тоа сум сигурен. Но колку е часот? 20:46. За повторно да слушаме за дали признавањето права ќе значи потекнувањето тоа ти што го збориш. Е, да, значи многу интересно. Колку тоа, многу луѓе сметаат, јас сум разговарал, си бил присутен веројатно кога сме разговарале, кога некој вели, што е работа, ако се признае утре многу повеќе ќе ги има и што прави? Дали ти ќе станеш хомосексуалец ако утре се легализира, нема да станам. Е па што? Ја нема. Да, не, на тие луѓе така им одговара, вели, ако што, ако се легализира, сите ќе станат хомосексуалци. Ти ќе станеш? Нема да станам. Одиме, да видиме и ова снимка мене. Ми беше интересен разговорот, мислам дека добра препорака и за нашите слушатели. Добро, во контекст дека ако се признаат правата или ако се и масовно во смисла се дозволи по освојување на децата на комунистичките средства, дека може да стане некој вид на помодарство, со што не се согласувам. Нема да се големи бројат, напротив, но ќе се охрабрат оние кои што живеат такво илузија. Вие имате хетеросексуални врски, односно имате бисексуални врски, каде што само заради средината тој создава брак со спротивен пол. И дури има и деца кои се подоцна доживуваат многу поголеми травми, кои ќе дознаат дека еден од нивните родители се состоја од еден кон истиот пол. Во тој контекст се потребни овие регулативи, за да не живе ренешувачна среќа, не се исполна. Затоа велам, нема да се зголеми во контекст на тоа дека ете сега нешто е дозволиво, па сега тоа масовно ќе го практицираме. Јас не согласувам со тоа, но едно сметам дека ќе се охрабрат оние кои што се ориентирани кон истиот пол, ќе се охрабрат да тоа го признаат и да не влегуваат во бисексуални врски или во врски каде што не се срекни, но тоа го прават само заради општеството во кое живеат, само заради средината во која што обштуваат, само заради работата и така натаму, така натаму. Ете, интересен е ставот за луѓето кои што живеат прикриено, а се всушност хомосексуалци. Значи единствено таму некој би се охрабрил да си признае себе си, не дека... Зависи кога е штетата на децата кои што произлегли од хетеросексуален брак, кои што подоцна во животот дознаваат дека еден од родителите цел време се криел дека е хетеросексуалец, а всушност е хомосексуалец. Слично како и во многу други работи, нетолерацијата може да се направи во друг смисол, ако нешто кријат родителите од нив и во друг смисол, така да... Абсолютно. Значи, се што не е искрено, не може да донесе нешто добро. Еве, добра е оваа реченица. Саше, запиши ја. Која? Се што не е искрено, не може да донесе нешто добро. Не може да донесе нешто добро. Дали е така? ТМ.
Тама, пиши тама. Да се разбереме. Саше, пиши тама. Одеме со снимки. Следно, да видиме. За аргументите на противниците, Татјана Стојановска. Да, да. Исто така професорката зборува. Кои се аргументите на оние кои што се противат на, да речам, појавата на хомосексуалност? Да, овде говори за тоа дали може да се загрози моделот на традиционално семејство. Ајде, слушаме. Противниците на хомосексуалните врски, на хомосексуалните бракови, на хомосексуалните партнерства, на хомосексуалните семејства, одат со некој ниво изјави дека дури ќе исчезна човештвото, дека нема да има репродукција, не. Тоа не е докажано, прво. Второ, има изјави дека други, дека тоа е болест, дека треба да се лечи, дека сите треба да се затворат во една заедница. Там до тоа мори јас спорвам со некојата глупост. Некој од патриците велат, не е нормална појава за тоа што го немаме в животните. Напротив, се докажа дека имате дури лжалавот, се смета кој што се сметаше, нали, за крал на животните, дека има меѓу нив хомосексуализам. Така да, значи, никој, да како да кажам, од тие теории не беа докажани и не држат вода. Треба да ги надминеме сите тие предрасуди стереотипи, а од друга страна знамите организации кои што се борат за правата на хомосексуалите со хомосексуална ориентација и за сформирање на хомосексуални семејства, често прават паради, како што видите, на гордоста, протестираат се до цел да бидат видени, слушнати и разбрани. Затоа што, јас одам во многу обшето вклучувајќи кои нашето тие се дискриминирани, се маргинализирани. Ако конкурираат за исто работно место, и ако некој се декларира дека е хомосексуален, ќе уверите, и да има во некои фирми, не волам се како сите, но во некои фирми, во поголеми одел, и да има подобри компетенции и квалификации од неговиот противник, само затоа што неговата сексуална ориентација е поинаква, може да го загуби работното место. Си уште се гледаја јас со студенти работам. Кога се спомне тоа, имате страшна хомофобичност. Одма се цитира со погрешни зборови. Затоа е потребата од, јас што велам, нивно и јавно, дури некогаш може би тоа прегрубо се прави, но појавување, преку тие паради на гордоста, да се покаже дека еве ние тука сме, ние сме подеднакви како и сите останати. И морам, тоа се основни човекови животни права. Секој има право на избор. Изборот е негов како ќе го направи. Дали ќе биде со припадник од испол или различен пол. Дали... Секој има право на наследство, разбирате, ако тоа правно ние не го регулираме. Тогаш доаѓа до проблемот на наследство. Во контекст на еден од партнерите, ако почине, тогаш нема право да го заштити другиот партнер. Затоа што сега се донесе законот кој се брани или за легализирани партнерства, но чекор разад каскаме ние со сите тие европски закони и регулативи. Еве, навистина интересен став, мислам став кој што е веќе познат, меѓутоа е поврзан генерално со регулативата и се зборува за тоа дека генерално не можат да остварат многу права овие двојки. Видов една интересна работа која што е поврзана и која што професорка да ја кажам и тек на мене. И во Законот за антидискриминација, замисли, основот за сексуална ориентација не е ставен. Mm-hmm. Значи, во Македонија, ако те дискриминирам по основ на сексуална ориентација, ја не можам да одговарам. Например, дојгаш кај мене се вработиш и ти викам што си по сексуална ориентација, ти велиш хомосексуалец, јас ти викам не те вработувам заради тоа. Добро. И ја нема да одговарам. И тоа е дискриминација, но, ама за таа нема да одговарам. Нема да одговарам затоа што го нема во законот за антидискриминација. Се велат дека може заради тоа што има во основи човекови права, па не знам што, ама се скомплицира целиот процес зошто едноставно да не се стави и основот за сексуална ориентација како основ за дискриминација во законот за антидискриминација. Например, може да ти рече, не те пуштам на базен. Тогаш, ти си гей, не можеш да влезеш. Па добро, тоа, ама нели може да направи, може да има право да го направи тоа според сегашните легислативи. Во закон не е регулиран. Не регулирана зона. Сега ќе се тужите ова она, ама тоа е комплицирано. А според законот за семејство во Македонија, бракот е дефинирано веќе како заедница меѓу маж и жена. Меѓу еден маж и една жена. Да, според новите измени, мислам дека тоа ќе се трга од тој, мислам дека веќе е во процедура новиот закон за семејство и за брак во Македонија. И според тој закон сопружниците се стекнуваат со право од социјална сфера и наследно право. Значи тука повеќе законски рамки се во игра кога станува збор за брак. Значи бракот не е само да се
круни са љубовта, нели? Туку има одредени права и обврски кои што произлегуваат по закон од брачна заедница. Да, ама ние козиме, велиме готово. Да, ние... добро и во лошо, само готово. За тоа, а? Да, да. Добро. Исто така, брачни, вон брачни заедници во Македонија можат да функционираат. Оние кои што се над една година можат да основаат или веќе имаат права кои што произлегуваат од вон брачната заедница. Меѓутоа, социјалната сигурност, наследното право не се дел од правата што сега во Македонија ги уживаат хомосексуалните двојки. Значи, тие не може да ги уживаат, тие права не важат за ако сте од исти пол. Тоа е околу толеранцијата, очигледно, едно е толеранцијата генерално во општеството, друго е правната рамка и тоа е. Така. Саша ме подсетува дека имаме уште 7. Како и да, имаме уште две снимки, мислам. Имаме уште две снимки, али ме со Татјана Стојановска, повторно професорката, која што една интересна тема вели сакаме да бидеме среќни, а на другите да не им го дадеме тоа ова, право. Ова е многу практично. Ова е многу практично и зборува чисто за толеранцијата, можеби говори овде за хомосексуалноста, меѓутоа може да се прифати ова како став за многу работи. Ајде. А основните постулати и вредности кои што ги имаме на во нашиот вредностен дискурс, осмислена среќа, љубов, благословство и така натаму, ги ставаме некогаш ги потиснуваме, кога станува збор за среќа, за поинаквиот однос во однос на сексуалната ориентација. Значи, ние сакаме да бидеме среќни со нашиот партнер, но тоа зошто не дозволуваме да биде тоа што е, што има љубов кон припадник од ист пол, да дели за тоа среќа, да ги има потполно истите права во контекст на право на живот, право на недискриминација, за разлика од нас. Тоа ни покажува дека не само што не сме толерантни, премногу, како што кажав, но бременти со предрасуди и стереотипи, кои што нас, кои што всушност не прават да сме нетолерантни, да не го прифаќаме поинакви. Тоа целе пусто, кога станува збор за хомосексуалност. Да, интересно. Па реков дека е, да може да се прифати како да се друго. Примени во многу нешта. Сакаме ние да бидеме среќни, меѓутоа во исто време сакаме да им се мешаме во среќата на другите, така? Ти не можеш да правиш тоа, ја. Да, ја можам да живеам како што сакам, ти не можеш. Е така е. И мислам, Игор, дека она што последно го оставаме како снимка од професорката Стојановска е како шлагворд една од размислувањата, препораките како треба да се еден од начините како да се делува за да се намали нетолеранцијата во иднина. Бидејќи само мора да потенцираме дека дури и оние кои што се борци за права на различните, на LGBT и така натаму, одат сакат одат чекор по чекор, многу се рационални во оваа смисла. Па и добро што е така. И навистина може во првичен смисла може да се направат овие измени. Да им се даде права за наследство, да им се даде права да стекнат имот заедно, да купат кола заедно, да живеат заедно. Но, сега читам, практично здравствено осигурување, нели преку партнерот, ти не си вработен, па може преку партнерот здравствено осигурување. Или семејна пензија, едниот партнер починува, другиот да наследи пензијата. Зошто за другите хетеросексуални двојки тоа е дозволено, нели? Да ти кажам ли дел од луѓето од оние противници што ќе кажат: "А па ќе се накотат сите, многу ќе ги има и така натаму." Јас се извинувам, се грижат, многу се грижат за светскиот овој како се кажа развој. Се грижат, многу се грижат за светскиот развој и во следна прилика фрлаат, не се грижат за околината околу себе, за дворот тоа не се грижат. Ама ги интересира дека светската депопулизација ќе се направи. Нема да се размножуваме. Знаеш, а во друг контекст на муабет ќе направат. Многу сме 7 милиарди на светот, па сакат да не уништат. Игра, многу интересно, знаеш, дека тоа дискриминацијата е, посебно за хомосексуалността, често пати несвесно се прави дури кога се сака, знаеш, да се пошегува човек, вицови кои се кажуваат и тогаш ќе прави дискриминација. Апсолутно, да. Ама не се случи нас, така беше? Не се случи, како не, затоа се сеќавам. Не се случи кога правевме шега, да речам, на може би беше невкусно, не ми текнува се на шегата. Па ти добро. Текнува, тебе ти текнува? Не можам точно на шегата, ама знам дека во моментот сфативме и сите прокоментиравме дека е тоа така. Да. Само што нели добро што со кои луѓе бевме кои што сваќаат многу нешто. Ајде, одиме со последната снимка, немаме многу, немаме уште 2 минути имаме. Таман, ја да слушнеме снимката и полека Татјана, да. Татјана Стојановска за пристап за подигање на свет, на свеста што би можело да се направи. А многу бора да се работи на свеста на граѓаните, но уште од најрана возраст. Да се објасни на децата дека секој има подеднакво право, да се појасни на децата дека секој има право на избор.
дека хомосексуалността не е болест, дека различността не е обременува, напротив, различността збогатува. Така да, било само преку социализација, преку правилни врски и објаснувања, и во контекст на вистински прежити, на вистински вредности, вие ќе влијаете за намалување на хомофобичността и за прифакиње на секој поидаков. Што би рекле ние социолошки прифакиње на различниот би поидаковиот или религиски, сексуално, етички другиот. Или ако децата ги учиме на толеранција, не значи дека ако нема тенденција да ги направиме нешто што не е. Далеко, па да, тоа е оно што луѓето нели размислуваат. Јас го сваќам здраво. Да. Тоа се здраво разумски толкуваја. Апсолутно никаде може да се докаже да таквото нешто. Апсолутно никаде. Напротив, само може да го вие вашите со тоа што ќе го социализирате во духот на толерантността, во духот на пријателството, алтруизмот, конструктивизмот, да го прифати секој кој што е поидок од подиза остави, само ќе ја збогатите, збогатите количеството. Да. Ете, тоа беше последната снимка, дека ако ги натераме луѓето да бидат, како се вели, потолерантни, ќе ги збогатиме како личности, затоа што нема едноставно да се фрустрираат за изборот на другите луѓе. Нели, вака сега, кога имаш таа омраза во себе, да речам, некако немир создава тоа, нели? Па добро, не е лесно и на тие кои што се нетолерантни, јас мислам. Тоа со вицот го спомнам, затоа што некако има психолози, има психоаналитичари кои што толкуваат дека стравот е интересен. Оние кои што се изразити противници дека може да има некој там друг корен, ама може да има нешто не сакам да коментирам, само сакам да кажам дека на сите кои што сметаа дека ова било затоа што сакаме да бидеме европејци, не. Европејци. Затоа што не сакаме да бидеме. Не, затоа што јас сметам дека треба да бидеме колку можно потолерантни со тоа што, нели, толеранцијата оди до границата кога некој мене не ми одзема ништо и не влие на мене лошо. Да, само мораме да одјавиме за нашите слушатели, ќе продолжиме за слушателите Facebook. Да ги поздравиме. Да, поздрав до слушателите на радио на 91 Херци. Ви благодарам на сите кои што денеска ја слушавте емисијата Неноќна програма. Тоа беше се во ова издание. Главен и одговорен уредник на Универзитетското радио Игор Стојанов, уредници на програмата Тони Михаилов и Игор Стојанов. Реализација Универзитетско радио Угада FM, техничка реализација Александар Максимов. Денеска е 4 април 2019 година. Ви благодарам, слушајте не и следната недела. Позвам на 11 април. Така ќе бидете. Продолжуваме со нашите слушатели, односно гледачи. Сега само гледачи имаме, додека да се искоординираме. Имаме гледачи и мислам дека да, многу малку коментари, иако мене на пример некои луѓе ми препорачаа, ќе ми пратат и линкови. Имам, гледав многу нешта, ни праќаа линкови на емисии во кои што се говори за тоа до која година било. Да, тоа го видов таму дека 73-та рекле дека не е болест. Таму тоа коментираа дали е болест, дали не е. Има многу емисии на оваа тема. Значи, можам и јас да го прекинам стримот на интернет, ако сакаш, мислам, ако веќе привршувам, или? Рано е, уште малку, затоа што сакам да кажам. Ајде. За тоа што многу луѓе коментираа за. Да, многу коментари немавме на социјалните мрежи. Тоа сакаш да кажам. Да, ама инаку многу сакаат да коментираат, имаат свои ставови. Генерално, знаеш што се изненадувам? Затоа што толеранцијата е квалитет кај човек. Апсолутно. Тоа е навистина квалитет. И сега, пак ќе кажам, ако си толерантен воопшто како човек, ќе најдеш место за толеранција за многу нешто. Не можам да најдам толеранција за убици, не можам да најдам за криминалци, не можам да најдам толеранција за терористот од Нов Зеланд, не можам да најдам толеранција за некој кој што тоа го... Повредува други, така? Да. Ама, генерално, навистина, човек во себе треба да најде толеранција за нешто што е нечи избор. Додека не повредува некој друг. Тоа е граница. Не повредува или додека не одзема некое мое право. Така. Ама многу тешко оди целата таа работа. За жал, и треба се работи многу. Не знам колку ние сме способни за такво нешто. И ако имавме прашање дали нашето општество ја прифаќа хомосексуалноста, не знам кај ни отиде, не можам да го најдам. Анкетата, меѓутоа, мислам дека 100% беа за не. Имаше 5-6 гласа. 100% беа за не.
Но, како и да е, сакам да кажам, Игор, дека генерално треба многу да се учиме на толеранцијата. Колку сме ние подготвени за такво нешто е големо прашање. Иако некој вели дека не треба да се работи, да се полемизира, не треба да се разборува на оваа тема, јас уште тврдам дека треба. Така. Уште како? За се треба да се разговара. За се. Нема тема што не смее да се разговара. Ви благодарам на сите кои што не слушавте и гледавте на интернет. Слушајте не секој четврток во 20 часот. Тоа беше се во ова издание на Недоќна програма. Чао!